Можам само да ви кажам, вас ве најверојатно интересира, некаде потрошени за угостителски услуги се негде околу 120 илјади денари. Директорот пред малку рече една огромна невистина. Само 120 илјади денари има исплатено за угостителски услуги. Директоре, оваа листа, не знам дали може да ја видите или не може да ја видите, многу поголема е од таванот кој што го има. И тука имам доказ за угостителски услуги не 120 илјади денари. Ќе прашам, што барате по сите кафеани низ Крива Паланка и што барате низ сите угостителски објекти низ Македонија и пошироко? Ќе набројам само неколку, нема да ги читам сите, затоа што ако ги читам сите, треба да ги замараме овие луѓе до утре сабајле, можеби до тогаш нема да може да ги исчитаме. Рековте 120 илјади денари, јас само ќе ги кажам дека, на пример, во Крива Паланка, во, еве, Облаче или Борче или не знам кој други, Актуел, имате над 100 илјади денари само угостителски услуги. Што барате во Мечкуева куќа, Пуже, Ексклузив, Куманово, Црешово топче, Шарлота, надам дека после добра храна или добар десерт во секој случај. Кај Жмара во Куманово, Маркони 94 Куманово, Лаза, Штип, Прилеп. Да не набројувам, тоа е само тука, значи во близината, Етно Актуел, пак ќе спомнам, значи, еве, повисоки суми кои што ги гледам. Па продолжуваме преку граница, национален ресторан Код баке на ручек, Врање, па Врањачка бања, замашни суми. Па се префрламе после тоа малку пошироко, Бугарија, Австрија, Германија. Што покажува тоа дека пред медиумите еден обичен тоалетен хартија. А за да ве демантирам по однос на тоа дека покажувам тоалетна хартија, ќе прочитам само неколку ставките, а вие запишете си ги по датуми и проверете во вашето сметководствена евиденција до денар дали говорам вистина или не. Ќе почнам редоследно од почетокот на 2016. 27.1. Облаче Лебело, 25 510 денари. 4.2. Мечкуева куќа, 3130 денари. 5.2. Гама Ексклузив, 1315 денари. 15.2. Црешово топче, 790 денари. 18.2. Шарлота, 420 денари. 18.2. Кратер, 2520 денари. 18.2. Аз до Ел, 660 денари. 18.2. На Скара кај Жмара, 1626 денари. Горан до Ел, Куманово, 18.2 исто, 1600 денари. 18.2, 18.2, значи уште неколку сметки, Оаза Штип, 1410, 1015 денари. Маркони Горан, 26.2, 2290 денари. И сега ќе почнам да прескокнувам, за да не ги замарам сите колеги тука и да го убедам дека ова не е тоалетна хартија, ова ќе го можам да го читам, како што реков, до утре и седницата нема да ја завршиме во секој случај.